Општините од источниот регион од државата ќе бараат пари за изградба на четири полски патишта. Проектите се веќе изготвени и тие ќе бидат доставени до Министерството за земјоделство, го објави јавниот повик за капитални субвенции за развој на плански региони. Тоа што во моментот го има и координаторот веќе прави анализа со општините да не случајно во овој период од 6 месеци нешто е завршено, е пристапен пат во Мала Алабаци за општина Македонска Каменица, санација на полски пат во населба Камењар за општина Пробиштип, изградба на локален пат до село Љуботен, 500 метри должина за општина Штип и рехабилитација на пристапен пат исто до земјоделско обработлива површина градска средина во Долно Бавчи за општина Делчево. Ова е четврт јавен повик кој го распишува Министерството и за кој најави. Рамномерно ќе ги распределиме средствата за сите плански региони, а со тоа и да бидат опфатени како до сега и сите општини. На располагање, како што кажав, се 24 милиони денари во рамки на оваа програма. Претходно, преку оваа програма во општините од источниот регион беа завршени 11 патишта до земјоделските површини во Чешиново, Облешево, Виница, Карбинци, Берово, Кочани, Штип и Делчево. Вкупно за оваа намена се искористени средства во вредност од 7,5 милиони денари.